Сабајле. Сешто преисто љубов не е уопште заморно. Так. Јас имав можност многу скоро да уживам заедно со вас на еден драг роденден и ми беше чест да се видиме ние пак ама овде во овој нашиот домашен амбиент во Браво шоу. Благодарим. И сега знам дека една песна од амбасадори ми се чини така беше. Да. Еден стар добар хит, би сакале да ја слушнат сите генерации, бидејќи тоа е песна која не се заборава. Ќе ја направиме ли ние таа вака седење? А? Да. Може така, нели, господи Елера? Ќе ни се придружат и сите. Останатите гости од мојата десна страна ќе ви ги представам малку подосна, а и Жанко ќе се префали подосна во тој дел од студиото. Свири ми, свири, ми ноќва мили, свири ја утре си одам јас. Свири за сите што срекни биле, срекни код двајцата нас. Солзите нема да сторат ништо, животот сакал да биде крај. Остави таги и стари сништа и само рака ти дај. Треба да собере сила, треба да разбере се. Судбата една ни била, но сега веќе не. Свири ми тивко во душата рози, но само не плачи барем овој час. Кој знае животот каде ке не носи. Свири за двајцата нас. Свири ми тивко во душата роси, но само не плачи барем овој час. Кој знае животот каде ке не носи. Свири за двајцата нас. Браво, прекрасно на вистина. Благодарим. Која чест, вака до утре сабајле са во Жанко да биде свеш не вака мамурен. Супер, добар ли си? А? Добар ли си? Стојче се јави пак. Имаме сега Стојче пак ни праќа авер тука. Имаме прашање кои што се симпатични, помалку боцкасти прашања, но сепак се тоа прашање на кои што верувам дека со задоволство ќе ни одговорите. Сузе, повели. Ако не ви е нешто јасно, ќе ви помогнам, иќе да не се секирате. Е, Коста, ќе ви помогне, ако нешто не ви е јасно. Што велат прашањата? Многу интересни. Ајде да почнеме од господја Елена. А, јас ти знам. Нема љубов без љубоморе, спекулација или вистина? Така. Нема вистина е, нема тука. Без па макар малку, нели? Лигови кад грт. Лиго, колку години сте вие заедно? 40. 40. Имало ли? Дали е многу тоа? Па мислам дека е солидна бројка. Одлично. Да ви даде Господ уште толку. Да. Заедно. Малку е. Малку ли е? За почеток уште толку, па после ќе видиме. Ке разговараме. Еден момент, мало ми е еден, еден живот с тобом. И да, така на прекрасно. Значи мора да има баре малку љубомора за да биде животот интересен. Интересно. Така. За огинот да не се изгасни, така нели. Што вели прашањето на господин Тули? Па вика, мажите не ги личи да плачат. Спекулација или вистина? Ја мислам дека е вистина. Зашто да не плачаме и ние? И ние имаме чувство. Не е срамота, дели, да се покажат емоции и солзи. И јас се согласувам, бидејќи жив човек. Ако треба да заплачува, нема проблем. Дај му едно прашање на твојот пријател да се заплат, да не заплаче. Од каде пријател од Дубај мене, ја со докри тој. Море, врбувај го таму, ти види Македонија во каква криза. Македонија. Да извечувам Македонија во каква. Овде Македонија. Ајде да видиме што за време на фудбалски натпревар, мажите не приметуваат ни гола жена пред себе. Интересно. Интересно, да, меѓутоа сметам дека вистинските мажи приметуваат и те како. Аха. И секогаш би требало жената да е на прво место кај мажот. Mm-hmm. Сега неки ме начесна тие што не мислат така, меѓутоа според мене жената секогаш треба да ги има првото место кај мажот. Кој би јас и облечена за помнити ја гледам, како фудбал, како фудбал од реприза има, же како фудбал. Коста, шо вели на ова прашање на Сузе? Апропо фудбалов, ти гледаш фудбал или не ти интересира? Не интересира од време на време така. Говорите така пенали, да. Така работа, нешто слободно. А да помине некоја така згодна девојка како Сузе пред телевизор?
Ќе ја погледнеш, наравно, мислам, како и секој. Па каков гол, каков пенал, каков енц. Добро што вели твоето прашање. А што го прави мажот неодолив? Мислам, секој маж неодолив го прави, кога сега пред малци, кога ќе видаш некој убава жена, мислам, се восхитуваш, би сакал да бидеш во нејна околина, мислам. Да, но еве, лично ти да речеме, стави се во позиција да си жена и да треба да ти се допадне некој маж. Што е она што не. Сигурно ќе те обори, ќе те сруши, едноставно остануваш без зборови. Што треба да има тој маж за да, ако си жена, за да ти се допаѓа? За да те освои? Што? Мислам, убавина пред се, мислам. Убавина? Да, и внатрешната убавина. Физичка или духовна убавина? Прво духовната, па после физичката. Шејков, знае ли да чита македонски Морежанко? Знае Гучев, за сати Гучев. Му го преведи ли прашањето? Набројо три начино како би го подржал, како би му го подржал на твојот партнер да биде верен. Добро, прочитано? Добро. Набројо три начино како би го задржал твојот партнер да биде верен. Да биде тука, да не мрда лево десно. Се мисли на хомо? Мој партнер? Или... Каков било? Ја хомо партнер имам. Си е партнер. Ја има, а не е хомо. Ти си современ. Три хомо, три држи. Види, Коста, види. За да задржи, треба од половино надолу да е исправно секое време. Да функционира. Функционира напред-назад. Значи да биде партнер сакано. Добро, како партнер? Втора работа, мани, да има пари. Аха. Пари да има, кај оди плати, тој само клати. Значи, тоа е. Трето, да во секое време мирисо, да функционира доле, горе, доле, разни мирисо, бара мој партнер. За од нозе надоле еден, за нагоре, за овде и така, мислам, и го држам 100%. Види ти овој современ шејк, јас вако мислам. И тој исто и мене ми го, ќе ми држи ако исто постава. Горе, доле, секој. Горе, доле, го држи и нема проблем. Браво, добро, ти благодарам. Ајде, Жанко. Е, вака, многу густ. Гости денес, густи, не знам што ми е денеска, од патон, од кривинине на страшак бил. Многу густи гости денеска и имаме еден бенд тука. Илија Манасков и Коктел бенд, така, нели? Како не, знам ке се представи. Вака, добро ден пред се на сите во студиото во А1, нели? Поздрав. Коктел бенд, односно Илија Манасков и Коктел бенд. Ние сме веќе... Како бе коктел бенд, бе цела вечер со коктели, цел ден коктели и пак коктел бенд. Кај ме најдовте денес? Мешавина, коктел. О, мешавина, јас колку имам измешано цела вечер за Савајлева мај. Добро, шо ке пееме, шо ке свириме, весело нешто, аман те. Денеска ке ви се представиме, нели, бендот ќе се представи со три прекрасни песни, што се отпеани на фестивали. Значи, едното е од Росе фестивал. Другите две се од Охридски трубадури. Од Охридски трубадури, да. Ве, зато ми сте познати од негде. Прва песа која ќе слушниме. Првата ќе биде, мислам дека, Баджанак. Баджанак. Специјално само за тебе, Баджанак. Ајде само за мене, само Баджанак. Само без бакшиш, нема. Баджанак, Баджанак, на-на-ни-на. Ей, Василе, Чалгиджике, части me. Ари ќе